Постигнатиот договор од страна на политичките партии за датумот на избори дава оптимизам и кај бизнис секторот. Телевизија Нова побара став од делот бизнис друженијата. Какви се очекувањата за економијата во предизборниот период? Данел Арсовска од Сојузот на стопанските комори очекува раздвижување на стопанството и поголема ангажираност на државните институции. Компаниите најпрвено очекуваат да се постигне целосна функционалност на институциите, како би можеле да продолжат компаниите со своите процеси кои што ги имаат од почнато, бидејќи знаеме дека предуслов за економскиот раст е зголемување на бројот на вработувањата, намалување всушност на невработеността и во секој случај значи реализирање на оние инвестициски проекти кои што компаниите ги имаат. Од Стопанската комора на Северозападна Македонија вела дека следните инвестициски планови ќе ги реализираат по изборите, кога ќе се дознае кој ќе биде власта, кој опозиција, го поздравуваат политичкиот договор и сега бизнисмените ќе може да размислуваат за развој на нивните бизниси, велат од комората. После изборите, кога ќе се види точно значи, кој ќе биде дел од владата и опозицијата, тек тогаш мислам дека и компаниите и бизнисите ќе можат по-конкретно да размислат и за нивниот развој и за нивните нови инвестиции и планови. Инаку речиси две години бизнис секторот апелираше за што побрз излез од политичката криза, која резултираше со намалена економска активност и стопирање на инвестициите во приватниот сектор кои беа зацртани во бизнис плановите на компаниите. Дополнително, продлабочувањето на политичката криза го намали и предвидувањето на економскиот раст за годинава. Од првичните 3,5%, гувернерот на Народната банка ја ревидираше стапката на раст на економијата за годинава на 1,5%. 6%.